Специјалните обвинители од утре се селат од Рузвелтова во матичните обвинителства. Дали ќе продолжат да ги застапуваат своите предмети, дополнително ќе се одлучува. Иако од јавното обвинителство за телевизија 24 брифираат дека тие ќе имаат предност при распределбата на предметите од СЈ. Први ќе бидат распределени предметите за кои се закажани рочишта и оние кои се во судска постапка, а целиот процес се очекува да заврши за 2 до 3 недели. Бомбите остануваат во зградата на СЈ под истиот надзор и режим на чување како и во изминатите години. Ништо нема да се менува се додека не се донесе новиот закон за јавно обвинителство. А токму обид за приближување на ставовите за законот, власта и опозицијата направија и денеска, но без успех. Кои надлежности би го имало новото обвинителство, како би се избирал обвинителот предложен од опозицијата, но и кој би бил статусот на тоа обвинителство, остануваат како отворени прашања. Неофицијално по денешниот состанок на Бојан Маричич од тимот на Заев и Тимчо Муцунски од тимот на Мицковски напредок нема. Опозицијата до утре ќе испрати контрапредлог до власта, но нема детали што тој би се одржал. Велат дека најспорен за нив е начинот за изборот на обвинител што го нуди власта, бидејќи велат нема механизми дека опозицијата нема да биде изиграна. Спорен е и статусот на новото обвинителство, односно каде тоа ќе биде инкорпорирано. Треба да се донесе закон кој треба да ја профункционира правдата во Република Македонија. Во однос на целата оваа ситуација, каде што СЈ и целата власт на Заев се заглавени во еден криминален рекетарски октопот, многу е поважно да се донесе закон преку кој ќе може да веднаш потот кога ќе се избере нов шеф на тоа ново обвинителство, да се истражат сите овие случаеви, да се истражи актуелниот рекетарски октопот, може би најголемиот случај во историјата на Република Македонија, и веднаш потоа да се истераат и сите останати предмети. Од тимот на власта само Кусо велат дека нивните позиции и понудата јавно ја соопштил премиерот Заев и дека се дополнително, како што велат, што проблематизира опозицијата е само барање причина да нема договор. Заев во интервју за Сител порача дека предлогот е опозицијата да го предложи обвинителот, но дека тој, како што рече, мора да има кредибилитет, а власта контролен механизам тоа да се случи. Ако ги преземат сите обвинители, истражителите, вработените од специјалното јавно обвинителство, може одат на улица тие луѓе, нека ги преземат и надлежностите да ги гонат предметите. Се што е висока корупција, нека преземат. И рекет. И рекет. И сите предмети во државата. Mm-hmm. Тука спаѓаат и 27 април на станите. По фијаското на лидерската средба во вторникот, Заев и Мицковски се обвинуваат меѓу себе кој сака да заштити криминал. Лидерот на ВМРО ДПМН од предметите на СЈ или пак премиерот за аферата рекет. Сепак порачаат дека не се откажуваат од напорите да се договорат.